Развојот на Струмица значи развој на секој. Развој во урбана Струмица, развој во населените места и особено значајно развој во моето турско мало. Од каде што на вистина сум добил, сум тропнал на секоја врата, сум ветил дека за потребите на жителите, за моите сограги на турско мало, ќе имаме и детско игралиште, ќе имаме и спортско игралиште, ќе имаме паркинг. Затоа денеска уште едно изборно ветување, моје и на мојот тим советници. Овде би било неблагодарно да не спомнам дека советникот кој што доаѓа изворно од турското мало, на негова инициатива и на негов предлог, го реализираме ова прекрасно детско игралиште за потребите на дечињата Турци. Турското мало, секако, ние сме мултиетничко обштество, тоа е богатството на Струмица. Јас очекувам овде да се играат и деца турци, и деца македонци, и сите кои што живеат во овој дел на градот, и тоа е богатството на Струмица, и Струмица таква ја личи. Овде најавувам уште многу проекти за турското мало, следно е асфалтирање на улицата Славчо Стојменски, бетонирање на сокаците во горниот дел од турското мало, се што е произлезено како барање, односно потреба на граѓаните. Што се однесува до инвестицијата на детско игралиште, останува по монтажата на детските реквизити, патеките, партерното уредување околу самото игралиште, целосна инвестиција на општина Струмица во износ од 1.600.000 денари и навистина нека име со среќа на моите браќа од турското мало, уште едно детско игралиште. Овде е важно на крај на оваа изјава да потенцирам дека наближуваат роковите кога ќе треба да ја рушиме старата маларична болница со сите придружни времени објекти кои што ги има таму. Навистина благодарам за поддршката која што ја добивам од турското мало и за разбирањето. Станува збор за рушење, неблагодарна работа, но ќе стане навистина функционален и многу убав простор во овој дел од градот, каде што ќе можат да рекреираат жителите на турското мало, ќе има фудбалско, кошаркарско игралиште и паркинг за потребите на џамијата, но и на црквата Свети 15.